Најголема поддршка од граѓаните за претстојните парламентарни избори има ВМРО-ДПМНЕ со 27,8%, по што следува СДСМ со 16,2%, ДУИ со 4,8, БЕСА со 3,2, ДПА со 2,3, Алијанса за Албанците со 1,5 и Левица со 0,9, додека коалицијата ВМРО за Македонија со 0,5%. Покажува анкетата на Институтот Павел Шатев спроведена во периодот од 30 ноември до 2 декември. Според резултатите од телефонската анкета, најголем број од испитаниците, односно 28,9%, се изјасниле дека нема да гласаат, а 13,9% рекле дека не знаат за кого ќе гласаат. На прашањето на кој политичар најмногу му веруваат, најголем дел од испитаниците или 28,3% се изјасниле за Никола Груевски, а 10,7% за Зоран Заев. Од вкупниот број испитаници, 26,1% рекле дека не му веруваат на ниту еден политичар, а 23,2% дека не знаат на кого му веруваат. Од албанските партии најголема поддршка има Али Ахмети со 4,7%, по што следува Мендух Тачи со 1,9%, Билал Касими од БЕСА со 1,8% и Зијадин Села од Алијанса за Албанците со 1,5%. Без испитаниците Албанци, најголем дел од останатите, односно 50,4%, за премиер би го избрале Никола Груевски, а 14,1% за Зоран Заев. Со не знам одговориле 35,5%. Подобра изборна програма според испитаниците има ВМРО-ДПМНЕ во однос на СДСМ, а на прашањето дали би ја поддржале идејата за двојазичност на целата територија на државата, со не одговориле 93,5%, а потврдно само 4,9%. Најголем дел од испитаниците или 93,1% не би поддржале партија која се залага за концептот на двојазичност и нов рамковен договор. Со анкетата се опфатени 1090 испитаници, а истражувањето е спроведено на ниво на државата, односно опфатени се сите шест изборни единици.